Министерството за економија овозможи сите лиценцирани туристички агенции кои сакаат да работат со ваучери за туризам, да можат дополнително да се регистрираат на платформата Дома си е дома, заклучно со 10.8.2020 година. На тој начин, граѓаните кои добиле ваучери за туризам, освен во сместувачките капацитети, да можат да ги искористат ваучерите и преку туристичките агенции кои ќе се регистрираат на платформата. За да исполнуваат услови за добивање на пристап во платформата, туристичките агенции треба да имаат валидна лиценца за работа издадена од страна на Министерството за економија и истата да ја прикачат на самата платформа. Агенциите кои предходно се имаат пријавено на платформата Дома си е дома, а ги исполнуваат условите, автоматски ќе бидат одобрени од страна на Министерството за економија. Туристичките агенции во рамките на понудите можат да понудат сместување, а и да вклучат и дополнителни услуги како што се превоз до туристичките центри, екскурзии, водичи, прошетки и слично. При реализација на ваучерот преку туристичка агенција, агенциите треба да имаат склучени договори со објектите за сместување. Туристичката агенција треба да води евиденција за секој корисник на ваучер и тоа име и презиме на носителот на ваучерот, термин кога се користи ваучерот и назив на објектот во кој ваучерот ќе се користи. Доколку туристичката агенција нуди аранжмани, во договорот за аранжман треба да стои име и презиме на носителот на ваучерот, термин и времето кога истиот ќе се користи и во кој објект. Туристичките агенции до Министерството за економија ќе достават фактура за плаќање на искористени ваучери за туризам со прилог, листа со кодовите од ваучерот за туризам и име и презиме на носителот на ваучерот, име на објектот каде лицето престојувало и договори со угостителските објекти и објектите за сместување каде се искористени ваучерите. Со оваа можност, освен на туристичките агенции, Министерството за економија излегува во пресрет на граѓаните кои имаат ваучери за туризам, за да може да го искористат за повеќе услуги преку туристички агенции како што е превоз до туристичките места. За 20 дена, откако стартуваше мерката ваучери за домашен туризам, до денеска искористени се над 8400 ваучери. Ги прашавме граѓаните. Некои од нив веќе ги искористиле нивните ваучери, а некои се мислат каде да одат. Кажете ми дали вас следува ваучер за туризам и каде планирате да го искористите овде? Ваучер за туризам, да, нас следува. Планираме да го искористиме или Охрид или Дойран. Така, дали сами ќе се резервирате или може ли преку туристичките агенции, бидејќи сега има и таква можност? Ќе видиме, значи или сами или со туристичка агенција, още не сме размислили за таа тема, има доволно време. Ќе провераме, па ќе размислиме шо как е. Да, имам картичка за туризам и планирам да ја искористам во некое туристичко место. Во Охрид, друга, Дойран, ќе видам. Ваучерите граѓаните ќе може да ги искористат до 15. декември 2020 година. Ваучер за туризам се издава на вработени лица со низок доход заради плаќање на искористена туристичка и угостителска услуга на сместување или услуга на сместување и исхрана во категоризирани угостителски објекти за сместување и преку даватели на туристички услуги, регистрирани вршители на туристичката дејност, се вели во соопштението до медиумите од Министерството за економија.